Конечно, идната недела ќе се започне со изградба на водоводниот систем за манастирот Трескавец кај Прилеп. Водоводот е еден од условите за да новите конаци добијат технички прием, затоа што и покрај нивната изградба, тие повеќе од две години не можат да примат посетители. Средствата се обезбедени од ТАВ Македонија во висина од околу 100.000 евра, а со дополнителни 3 милиони денари учествува и општина Прилеп. Се очекува изградбата да трае 4 месеци. После завршувањето на самиот овој проект, Водовод и канализација Прилеп ќе биде како краен корисник и ќе го одржува целосно овој систем. Значи, само одржувањето ќе биде под наша контрола. Наредна постапка е втора фаза на изработка на проект за мини прочистителна станица и со тоа да се заврши една добра, убава прикаска за самиот манастир. Основниот проект врз кој што е дадено одобрението за градба е изготвен на 28.12.2022 година. Со тоа се завршени сите обврски на општина Прилеп. Самиот изведувач, ТАВ Македонија, има одбрано подизведувач кој што ќе ги врши градежните активности, а тоа е Игнација од Битола. Бидејќи се работи за манастирски комплекс и тоа е како културно заштитено наследство, надзор над работите мора да има и музејот со кој што имаме склучено како општина договор, во смисла да не се најде на некои историски артефакти. Но за да дојде до технички прием, ќе мора да се почека и на изградба на мини пречистителна станица за целиот комплекс. Моментално во фаза била подготовката за изработка на проектот за истата, да се направи пресметка колку луѓе треба да обслужува и колку истата би чинела, а потоа треба да се обезбедат и финансии за нејзина изградба.